Vojna akademija general Mihajlo Apostolski u Skoplju otvorila je vrata ekipi Sehare makedonske televizije kako bi pobliže prikazala kako izgleda život kadeta te kako bi u razgovoru s njima dobili kratak uvid u njihovu svakodnevnicu. Naša ekipa je ušla tamo gdje kamere rijetko imaju pristup. Ušla je u radionice i spavaonice Vojne akademije. To su prostorije koje kao običan građanin rijetko ili nikad ne možete vidjeti. Vojna akademija general Mihajlo Apostolski kao jedina vojno-visokoobrazovna i naučna institucija u Republici Sjevernoj Makedoniji ima osnovni zadatak da obrazuje, obučava i usavršava kadrove za potrebe Ministarstva odbrane i Armije Republike Makedonije. Jedan od glavnih zadaća Ministarstva odbrane i Armije Republike Sjeverne Makedonije je podmlađivanje vojnog sastava. Radi se o kontinuiranom procesu koji između ostalog doprinosi podizanju i borbene spremnosti naših oružanih snaga na višu razinu. Tome doprinosi i spremnost mladih koji stupaju u oružane snage Armije Republike Sjeverne Makedonije da izvršavaju postavljene zadaće, ali i da služe domovini Republici Sjevernoj Makedoniji. Put od civila do oficira makedonske armije dug je i zahtjevan, a svako ko se odluči krenuti tim putem mora biti svjestan da je pred njim pravi poduhvat pun rada, učenja i odricanja. Ako se oni koji osjete pozvanim odluče na taj izazovan put, prvo mjesto gdje trebaju doći je Vojna akademija general Mihajlo Apostolski, jer je to početna stanica gdje civili uče kako postati oficir makedonske armije. Na oglas se mogu javiti maturanti srednjih škola kao i već svršeni srednjoškolci koji zadovoljavaju i druge uslove definisane zakonom. Kandidati prilikom prijave moraju ispunjavati nekoliko uslova. Odlučio da stanem pitomec poradi ljubavta kon tatkovinata i često da je brana. Ušte od mali noze sakav da oblečam uniformata i jedan den da stanem oficer na našita armija. Možete i vije da stanete pitomec со поднесување на молба за упис, која можете да ја најдете на веб страницата на Воена Академија. На конкурсот може да се пријават кандидатите кои ги исполнуваат обштите услови. Да се државјанин на Република Северна Македонија, да не се постари од 21 година, да имаат завршено 4-годишно средно образование и да се психофизички спремни. U procesu odabira za sve vojne akademije u inostranstvu sa svim kandidatima za kadete provodi se testiranje općeg znanja, provjera fizičke spremnosti, psihotest, testiranje engleskog jezika, kao intervju. Vojna akademija je sjajna prilika za sve mlade ljude koji žele da pokažu svoje sposobnosti i da napreduju. Кандидатите питомци на Воената академија покрај општите услови треба да ги исполнат и посебните услови. Не треба да им иде изречена мерка за забрана за вршење должност или дејност. Кандидатите треба да ги исполнат критериумите за безбедност согласно законот за класифицирани информации. Треба да освојат колку е можно повеќе бодови на тестовите по математика и англиски јазик и да ги поминат физичките проверки кои се од елиминаторен карактер. Ministarstvo Bosne i Hercegovine i ove godine u različitim terminima od februara do juna raspisuje niz javnih konkursa za školovanje kadeta na vojnim akademijama u partnerskim državama za mladiće i djevojke zainteresirane za profesionalnu vojnu službu u kategoriji oficira. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine školuje kadete na prestižnim stranim vojnim akademijama u Sjedinjenim Američkim Državama, Velikoj Britaniji, Njemačkoj, Austriji, Italiji, Grčkoj i Turskoj, kao i na vojnim akademijama zemalja iz regije, Republici Sjevernoj Makedoniji, Srbiji i Hrvatskoj. Aglomer 30-20, Dalečinar 2-30. Svim kadetima iz Bosne i Hercegovine Ministarstvo odbrane BiH osigurava besplatno školovanje, smještaj i ishranu za vrijeme školovanja, a kadeti imaju pravo i na stipendiju. Gotovo, prvo gotovo. Ministarstvo odbrana Bosna i Hercegovina praća se koja godina određen broj na pitomci, tuka na Vojna akademija i na general Mihajlo Apostolski. Tuka od Ministarstva odbrana na Bosni i Hercegovini je obezbeden, dakle, odnosno sve je plaćeno, kako što je smeštaj, hrana, imame stipendije tako kako od Bosne i Hercegovine, tako imame i od Republika Severna Makedonija. S tim da ovaj prevoz koji što vo semestar otpatuvame od Bosna kon Republika Severna Makedonija i nazad, to je ovaj, tije pari se refundirat. Se podnesu određeni zahtjevi, tije se refundirat.
Tuka se snađame poprilično dobro. Malku so jazik na početok može da bide podrukčije. Malko gi mešame zborovite, no profesorite tuka i štavot imat razumijevanje v vrska so jazikot. Tako da jazikot ne je problem. Tuka zapoznavame mnogu kolegi, kako što se od Crna Gora, od naravno Makedonija, također od Kosovo. Dođat studenti od drugite zemlji na program Erasmus, kako što se Bulgarija, Amerika i zemljice drugi. Programata na akademijata imame dakle akademski odel, imame vojnički odel. Akademski odel go ispolnuvame s odreden broj na predmeti svakoja godina, a vojnički odel go ispolnuvame sedmično. Imame opredeljeni časovi vo jedna sedmica koji se zaobuka, a naravno imame i terenski uslovi, kada što imame logoruvanja, imame skijenje, imame obuka na voda, plivanje. Mene mi lično najteško beše to što sme podaleko od doma i ne odime toliko često na svakoj, da rečeme, 2 do 3 meseci, si odime doma, no to je život na akademijata, zahteva nekoj požrtvovanja da gi napravime i sve su nekoja cel da utrebide me idni starešini. Razbroj, se! Nišanđija! Oš Nišanđija! Prposlužitelj! Torposlužitelj! Konorudje! Tokom procesa na celo to školovanje, na pitomci na Vojna akademija se susreću sa radni predizvici. Za mene je lično najteško je bilo procesotno prilagodovanje prva 2-3 meseca provedene tuka na Vojna akademija vo uniforma koga mi zamenovamo naš civilan život i civilna rabota i dolazimo tuka na Vojna akademija u uniforma, drugi uslovi, drugi običaj. Nešto najubavan akademija što može da se sluči za nas jeste upoznavanje na razne luge, na razne nacije, razne religije. Također, preko Erasmus programata koja je zastupljena na Vojna akademija, pitomci mogu da upoznaju predstavnike od Bulgarije, od Norveške, od Sjedinjene Američke Države, preko kojih mi upoznajemo njihove običaje, njihove kulturu, njihovu tradiciju koju oni prenose i tako stičemo iskustva i poznanstva koja će sigurno potrajati mnogo dugo ovo život. Školovanje na vojnim akademijama je veoma raznoliko po svom sadržaju, tako da svi mladi ljudi imaju mogućnost pronaći nešto za sebe. Денеска ќе збориме за родот АБХО. Како што сите знаеме, хемиско, биолошко и нуклеарно вооружување представува најголемите закани на човештвото во моментов. Ваков вид на вооружување представува најголемите закани поради тога што и која ќе се стави под контрола, тоа е вооружување кое што оставува последици за секогаш. Ова е воедно и причината зошто луѓето почнале да се занимават и да ја проучуваат НХБ заштита, а всушност и причина зошто родот АБХО постои. Благодарение на нашите оружани снаги на Босна и Херцеговина, а и благодарение на оружани сили на Република Северна Македонија, како и на Воена академија, ние имаме прилика да учиме како да ги ставаме нуклеарни катастрофи под контрола и да се заштитиме и воено учиме како да се одбраниме. Оваа лабораторија е опремена со сите потребни инструменти за успешно изведување на вежби и обука на питомците, како и неостанатите луѓе кои што имале потреба од оваа лабораторија, особено за предметите кои што се изучуваат на Војната академија, како што се обшта хемија, хемија на животна средина, одредени избрани моменти од органската хемија, муниција, боеви отрови, исто така и идентификација и мерење на нивото на боевите отрови. Ова хемиска лабораторија е опремена и со pH метар и течен хроматограф, што можеме да го видиме во позадина, кој што работи на висок притисок. Се состои и од лабораториски прибор, како што е стаклен лабораториски прибор, пипети, ерленмајери, стаклени чаши, порцелански лабораториски прибор,
метален лабораторијски прибор, како и дрвен лабораторијски прибор, но и одредени машини кои што се користат за затопување, за топење, за стерилизација и за сушење. У Републици Северној Македонији школовање трае 4 години и та војна академија нуди више смјерова, кои су углавном везани за родове и службе копнене војске. Самата глава влегува во внатрешноста на клипот, а понатаму со особенка се поврзани двете. Моментално се наоѓаме во кабинетот мотори и моторни возила, кај што се изведуваат најголем дел од предметите за родотокопно механизирани единици, како што се предметите мотори и моторни возила, тактика на родот ОМЕ 1 и 2, вооружување на окопни борбени возила 1 и 2. Кабинетот мотори и моторни возила е опремен со голем дел на пресеци од мотори, односно голем дел на технички помагала кои се потребни за остварување на практичниот дел од предметите. Исто така склопови кои што се наоѓаат околу самиот мотор и најголем дел на склопови кои што се во возилата. Се наоѓаме пред пресек од мотор на камион Ивеко, кој што е еден од наставните средства кои што користат питомците за учење на овој предмет мотори и моторни возила. Јас го одбрав родот оклопни механизирани единици, најпрво поради големиот интернес кон возилата, особено оклопно борбените возила, а и фактот дека нашата армија моментално е опремена со најсовремените лесно оклопни возила GLTV, а и тоа дека во понатамошните месеци ќе се збогати со оклопни транспортери и страйкер. Со студирањето на Војната академија, јас имав шанса да ја посетам Војната академија во Кралството Норвешка, кај што се стекнав со дополнителни знаења околу оклопните механизирани единици и дополнително како се води војна во зимски услови. Министарство одбране и армија Северне Македонија поштују политике родне равноправности и резолуцију 1325 Уединени народа, која се измеѓу осталог односи и на повеќање броја жена у армији Републике Северне Македонија. Дакле, девојкама и младићима кои испуњавају услове огласа пружа се могућност да буду примљени, да обављају један врло частан и одговоран посао са могућношћу напредовања у својој каријери. По завршување на втората година, питомците имаат можност да се фокусираат на војните специфичности при избор на род. Мојот прв избор беше родот артилерија, каде што на мое задоволство бев одбрана моето понатамошно школување да проложи во таа насока. Одбрав родот артилерија поради тоа што секогаш тежнеам кон стекнување на нови знаења и вештини, а самиот назив на родот артилерија потекнува од именката арт, кој што значува знаење, уметност и вештини. Со изучување на предметите од поширока област на родот артилерија, питомците се стекнуваат со потребните знаења за местото, улогата и задачите на артилериските единици во поддршка на маневарските единици во сите видови и услови на изведување борбени дејства, топографско-геодетска подготовка на артилериските дејства со потребни знаења во планирање, подготовка, организација и реализација на задачите врзани за управување со оган на артилериските единици. Исто така развиваме навика за брза, ефикасна и точна работа при подготовка на почетните елементи. Во текот на изминатиот семестар може да забележиме дека теоретски и практично се запознавме, обучивме да ракуваме со опрема и инструменти од артилериските единици, нивните карактеристики, исто така се запознавме и со артилериските орудија, нивните конструктивни карактеристики, начинот на обслужување и одржување. Од целокупните практични и теоретски стекнати знаења, ние целосно развиваме проблематиката на артилеријата и сме целосно подготвени за преземање на првата командирска должност во редови на артилериските единици во армијата. Војната академија се стреми за развој и унапредување на високото воено образование преку размена на искуства, практики и знаења од областа на безбедноста и одбраната. Како дел од овие напори е користење на европските фондови од Erasmus Plus програмата на Европската унија за образование, обука, млади и спорт со цел да се овозможи мобилност за студентите од Војната академија. Програмата Erasmus Plus има за цел да ги зајакне вештините и знаењето, како и модернизирање на образованието, обуката и работата на младите. Јас имав можност да учествувам на студентска мобилност и да поминам еден семестар на Војната академија во Кралството Норвешка. Поминатите студии на Кралската академија во Норвешка ми овозможија да се развивам како лидер и да преземам иницијатива за извршување на моите обврски. Преку Erasmus програмата нашата академија нуди можност за размена на питомци во други академии како што се во Бугарија, САД, Австрија. Како дел од родот инженерија, учиме како да ги градиме и одржуваме најразлични објекти од
vojno-civilna infrastruktura, kako i objekti za zaštitu na živa sila i materijalno-tehnički sredstva. U vojni uslovi uči me kako da davame podrška na sobstveni jedinici preko nivna zaštita, da izgradba objekti za utvrduvanje i maskiranje, isto tako obezbeduvanje na dviženje na sobstveni jedinici i za prečuvanje i otežnuvanje na dviženje na neprijateljski jedinici i nivno otežnuvanje na izveduvanje na manevar u bojno pole. Во теку на студиите учиме најразлични воено-цивилни предмети кои ни се потребни за офицерска кариера. Тука ќе ги споменам општите знаења од војна, географија, топографија, општа тактика, како и основи на градежна конструкција, целосна градежна механизација и нацртна геометрија со ГИС, кои ги употребуваме за изградба на патишта, мостови, тунели, железници и аеродроми, кои подоцна ги надградуваме. Како офицери на родот инженерија, потребно е да знаеме да правилно раководиме со минско-експлозивни средства и експлозиви кои ни се потребни за извршување на нашите мисии. Според ова, родот инженерија, како родна армија, има две основни задачи – да урива и по потреба да гради разни инфраструктурни објекти за извршување на мисии. Застој! Моја желба уште како мала беше да влечам униформа, поради тоа и се запишав на Војната академија. Дел сум од родот врски, каде што ги изучуваме предметите тактика по род врски, електронско и сајбер војување, компјутерски системи, телекомуникацијски мрежи, мрежни протоколи и архитектури. Со поможно изучување на овие предмети можем да го следам напредокот во светот. Ја сакам технологијата, поради тоа го одбрав овој род. Кадети за разлика од остали студенти живе и уче у специјалном интернатском режиму, јер су истовремено и војници подвргнути војничкој дисциплини, ограничене слободе кретања. Меѓу нима је велики број они чије сан био часно носити одору наши снага, а ступањем у њихове редове они су тај сан и остварили. Они су и пример како се, ако се жели, може преданим радом стићи до животног циља, у њиховом случају, до припадника армије Републике Сјеверне Македоније. U kabinetu za pešadijsko naoružanje mladi kadeti u praksi uče sve o vojnoj opremi. Gospodine kapetan, rodo pešadija podgotovan za vas čast. Po spisu 18. na lice mesto 15. Potira pitomec u lice Petruševski. Neka sam. Sve. Желбата да го изразам моето лидерство, одлучност и храброст беше првиот мотив за оваа професија како иден офицер. Овој избор за некого може да представува специфичен повик, но за нас представува само дополнителна мотивација. Додека изборот на родот пешадија го направив поради желбата да работам и да дадам собствен придонес во НАТО декларираниот лесен пешадијски батальон. Поради тоа, имам особена чест да ви презентирам предметната содржина која се изучува на Воената академија од родот пешадија. Пешадијата е наменета и оспособена за изведување на борбени дејства во сите теренски и временски услови. Пешадијата е оспособена самостојно или во содејство со оклопните единици и другите родови да освои, поседне или задржи одреден земјишен простор. Основната задача на пешадијата е со примена на маневар и оган да го порази или зароби непријателот, да го спречи неговиот напад со оган, блиската борба и противнапад. Покрај основните предмети кои ги изучуваме во прва и втора година, како што се математика, физика, историја, информатика и останатите, во трета и четврта година ги изучуваме стручните предмети од родот пешадија, како што се вооружување со настава на гаѓање, тактика на родот пешадија, балистика, муниција, експлозивни средства, меѓународно хуманитарно право, лидерство, еволуција на војување и другите. Целта на изучување на овие предмети е питомците да се стекнат со знаења и вештини од областа на раководењето и лидерството, тактиките на родот, војното технички знаења, да развијат самодоверба и сигурност во начинот на планирање, организацијата и реализацијата на обуките и да ја сватат суштината и карактерот на војните и начинот на војувањето. Овде е дом за одабране, где се чува част,
stiče znanje i iskustvo, kako da savladaš prepreke, preplivaš izazove, kako da sačuvaš sve što voliš i odbraniš svoje. Posebna pažnja se pridaje praktičnim obukama nastave, primjenjeno fizičko vježbanje, jedinstveno i naporno, posebno kada svi treba da rade kao jedan. Условите за живот и работа на академија се еднакви без разлика дали сме машки или женски. Тука не постои разлика, сите сме еднакви и сите активности ги извршуваме заедно без разлика на нивната тежина. Работата во академијата се извршува според распоред на дневно работно време, односно тоа е распоред со кој не се испланирани сите активности во текот на денот. Од самото станување на сабајле, вршење на лична хигиена, како и изведување на утринско, потоа утринската смотра, предпладневните часови, наставата, потоа имаме ручек, дневен одмор и исто така потоа следува дали попладневна обука или пак часови за учење. Потоа следува вечера и имаме слободно време во кое што си ги завршуваме обврските кои што секој поединец си ги носи со себе и на крајот завршуваме со повечерие, со што започнува и ноќниот одмор. Секој поединец, доколку ги извршува активностите и обуката согласно зададените задачи од страна на академијата, го следуваат два викенди во текот на месецот. Секако тие може да бидат искратени, доколку не се извршат сите зададени должности. Овде нема приписивања, попуштања, гледања кроз прсте. Гледа се право, слушају се наредженја старешина. Заја, руди, збор! Три, четири! Разброј, се! У војној академији кадети од дечака и девојчица постају зрели официри, способни да доносе тешке одлуке и да руководе радом у јединицама војске и Министарства одбране. Готово! Одабир студијског програма није сведен само на желју кадета, већ у многоме зависи и од дотадашњег успеха и од оцјене командира. Војната академија покрај академскиот дел исто така ни нуди и војнички дел, каде што имаме различна обука за наше усовршување. Исто така имаме како што се пливање, скијање, разни теренски логорувања, каде што ние гледаме да се прилагодиме на можностите кои што од самиот терен ни се нудат. Исто така тоа представува голем предизвик за сите нас и тоа исто и ни укажува за понатаму во животот за едно усовршување како лидер и како еден офицер во армијата. Исто така имаме и да патуваме во други земји, каде што исто така се стекнуваме со нивната култура, се запознаваме, се прилагодуваме на нивниот начин, менуваме разни мислења, идеи. Со самата размена ние се изградуваме самите себе, стекнуваме нови знаења кои како им треба понатаму во животот. По завршетку школовања, кадет или кадеткиња ќе потписати уговор за делатну службу у почетном чину официра Оружани снага Републике Северне Македонија, подпоручник. Јас сум питомец од родот Врски. Желбата за да бидам питомец имам уште од мали нозе, од љубовта да бидам во униформа. Ме исполнува оваа работа и мислам дека е перспективен, бидејќи главно се работи околу технологијата, компјутери, мрежи и различни други технологии кои што се потребни за работа во армијата. Јас сум четврта година на Воена академија, воено и завршна. Потоа следи мојата промоција во првиот офицерски чин, подпоручник, и со тоа би стапил да работам во некој од единиците на армијата. На овај начин пружа се могучност и погодност младичима и девојкама кои испуњавају увјете и буду одабрани кроз објективан и транспарентан процес приема, да имају изазован посао со сигурном плаќом и могучност континуираног професионалног развоја и напредување у кариери у Оружаним снагама Републике Северне Македонија.
ima tu ljubav prema uniformi da dođe i proba, to je veliki izazov i velika šansa za mlade za siguran i častan posao za vojnika, koji pored sigurne egzistencije otvara mogućnost usavršavanja, edukacije, učenje stranih jezika i napredovanja u profesionalnoj karijeri vojnika. За новите кадети кои сакаат да дојдат овде во Војната академија, ја им препорачувам да не се откажуваат од своите животни цели и да ги прифатат предизвиците од Војната академија, пошто со самото тоа, понатака во животот ќе стекнат добри знаења и висока обученост и со тоа би станале подобри луѓе во општеството и во иднина добри офицери на оваа армија. Ovo je prilika o kojoj svi mladi ljudi trebaju ozbiljno razmisliti, a pogotovo oni koji žele raditi izazovan i dinamičan posao s realnim mogućnostima za stabilan profesionalni razvoj i izgradnju karijere.